Грдото пајче. Едно убаво пролетно утро, мајката и таткото пајки се радуваа дека од нивните јајца почнаа да излегуваат пајчиња. Ква, ква, квакаа пајчињата. Мајката и таткото пајки беа многу горди на нивните пајчиња, но едното од нив изгледаше различно од другите. Квак, квак, како може она пајче да биде едно од нашите? Тие се чудеа. Тоа е толку големо и грдо. Сите други пајчиња беа злобни и го исмејуваа Пајко, грдото пајче. Тие не сакаа да играат со него. Кудриот пајко беше многу тажен. „Јас не припаѓам овде,“ тој рече. Еден ден тој си ги спакува неговите торби и замина од дома да бара некој да му биде пријател. Наскоро тој дојде до една бара, каде што некои други пајки си играа, но ни тие не сакаа да бидат негови пријатели. Кудриот пајко беше многу несреќен и си замина. Следниот ден една жена го виде грдото пајче. „Мислам ќе го зготвам еден ден,“ таа рече. Таа се обиде да го фати, но Пајко трчаше колку што можеше побрзо. Кудриот пајко беше толку тажен што се криеше на брегот на реката цело лето. Еден ден тој виде убави лебеди како прелетаа покрај него. „Би сакал да сум убав како лебедиве,“ тој воздивна. Таа зима почна да врне снег. На Пајко му студеше и тој беше сам. Наскоро го најде еден добар фармер. Тој одлучи да го земе дома и да се грижи за него. „Најпосле си најдов пријател,“ се насмевна Пајко. Кога дојде пролет, фармерот го врати Пајко кај реката. Тој се погледна во сенката во водата. Што виде тој? „Јас не сум веќе грдото пајче. Јас сум убав лебед,“ тој весело рече. „Видете го оној лебед,“ рекоа децата од градот. „Тој е најубав од сите.“ Пајко никогаш порано не беше толку среќен.